Струја. Колку плаќате месечна сметка за електрична енергија? Дали некогаш сте помислиле дека може не само да не плаќате, туку и да заработувате од електрична енергија? Да, вие, сите ние обичните граѓани. Колку интересно, нели? Граѓаните може да се јават како производители на електрична енергија преку формирање на енергетски задруги. Енергетските задруги функционираат по принцип на здружување на инвестицијата која ќе го искористува енергетскиот потенцијал кој е локален. На пример, инсталирање на фотоволтаичен систем на кров на куќи, згради, училишта за нашите деца. 20 куќи во една улица или 20 домаќинства во една зграда може да се здружат и заедно да инвестираат во сончеви фотоволтаици. Притоа, струјата која ќе ја добиваат би ја користеле само за нивни потреби, а по исплаќање на инвестицијата би имале само дополнителен приход. Енергетските задруги се засноваат на демократија, солидарност, праведност, еднаквост. Доброволно учество, еден член, еден глас. Економско учество на секој член, споделен ризик и добивка. Во нашата земја, енергетските заедници сѐ уште не се опфатени во ниедна законска регулатива. Законот за задруги треба да ги третира како посебни задруги, а Законот за енергетика треба да осигура откуп и повластена тарифа на електрична енергија произведена од енергетските заедници. Ние, граѓаните, ќе следиме будно и ќе очекуваме услови за енергетски соларни задруги. Вакви еколошки, иновативни и социјални модели на инвестирање ни требаат на сите, за да си помогнеме себе си и на сите околу нас.